Документарниот филм «Патување пеш» на Тамара Котевска се прикажуваше на два европски фестивали во исто време. Прво филмот имаше европска премиера во конкуренција на најголемиот фестивал за човекови права во срцето на Женева, Швајцарија, каде имаше две проекции. Веќе 22 години овој фестивал е посветен на промоција на филмови кои се борат за човековите права. Секоја година паралелно со главниот собир на Советот за човекови права на Обединетите нации, фестивалот презентира филмови и одржува жестоки дебати за различни социјални борби и критикуваат насилство врз човечкиот род. Во исто време, филмот имаше рекордни 5 проекции на еден од најголемите фестивали за документарен филм од А категорија во Европа, и тоа фестивалот во Копенхаген, Данска, како дел од програмата Highlights. На премиерата во Копенхаген беше присутен кинематограферот Самир Лјума. Токму филмот «Патување пеш» на Тамара Котевска е избран за специјална проекција, после која следуваше отворена дебата, поддржана од Организацијата на Обединетите нации, со високи представници на повеќе организации за правата на бегалците широм светот, меѓу кои Црвениот крст, УНХЦР и Данскиот институт за човекови права. Филмот ја имаше својата светска премиера на најголемиот фестивал за документарни филмови во Њујорк во ноември минатата година. Тоа е втор долгометражен документарен филм на нашата млада режисерка и следи после големиот успех на Медена земја, за кој доби 3 големи награди на филмскиот фестивал Sundance во САД, а имаше и 2 номинации за Оскар следната година.